Она што е многу битно е како паметно можеш да користиш алатки за вештачка интелигенција за да подобриш сѐ што работиш во дигитален маркетинг. Значи, прво и основно, грешката која што многумина ја прават, особено во денешно време, мислат дека ако научат отприлика како се користат алатки за вештачка интелигенција, дека ќе може да направат сѐ во дигитален маркетинг без да научат нешто повеќе. Ова е голема грешка, поради тоа што ако не ги разбираш доволно работите и му дадеш промпт некаков на алатка за вештачка интелигенција, резултатот што ќе го добиеш, ти ако немаш доволно искуство, нема да знаеш дали е точен или не. Поради тоа што овие алатки некогаш и знаат и да измислат одговор и да измислат податоци кои што се неточни, и ти ако немаш доволно бекграунд во дигитален маркетинг, можеш да направиш катастрофални грешки. Од друга страна, ако си добро едуциран во рамките на тоа што го работиш низ полето на дигитален маркетинг, ако знаеш точно што ти треба, можеш да го исправиш одговорот што ќе ти биде даден, до момент додека не добиеш точен одговор.